без адитиви, без глутен, без грижи. Аргета, а како ти најмногу ја сакаш? Е, навистина ме интересира како вие најмногу аргета ја сакате. Да, од 9 до 10 канал 77 во друштво на Аргета со поддршка за нивната кампања со која што нели. Тражиме одговори, бараме одговори од вас, без што вашите секојдневни мигови би биле многу подобри. Еве без мобилен телефон е коментарот на Сарана, ќе ја поздравим и неа, искрено без мобилен телефон кога би се замислила, ау. Никога би се замислила, реално и пробав да го искусам тоа искуство практично, како би можело да функционирам без мобилен телефон и тоа се случи само на 3 дена. Нормално, ова го сторив без да најавам на никого, па првиот ден мајка ми испаничена се јавува на фиксен телефон, па каде си, што си, како си, никако не можам да те добија. И нормално е, нели, 21 век, мобилните телефони дел од нашите секојдневни мигови, така да никако и не е својствено никој да не го користи. Вториот ден што се случува? Ќе станувам без аларм. И како да не? Како се успав за на работа, само кога слушателите без мене ќе остане, а немаше кој да ги разбуди. Но како и да е, го пребрудив и тоа, ама третиот ден се појави и депресијата, кога сватив дека ми недостасува и мобилниот и интернетот. А дали вие би можеле да се снајдете и да си ги подобрите секојдневните мигови без користење на мобилен и интернет? И овие одговори, што е можно по-креативни, можете да ги напишете на www.argeta-biz.com, затоа што оние најдобрите, најинтересните може да добијат награда во вредности до 50.000 динари. Секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. Канал 77. Со Аргета, голем број и голем избор на вкусови нуди Аргета, па штета секој може да најде нешто за себе. Еве, ако јас се прашувам, Аргета Ловечка навистина ми е фантастична, го обожувам она кокошкино и говецко мисо кое го има внатре, едноставно лисно се мачка, па и оној пикантен вкус навистина е одлично. Инаку уживам во лута пикантна храна затоа што ми дава енергија и се чувствувам никако како да се возам на рулер костер. А ако не сте знаеле, лутата храна е навистина добра за организмот и некои истражувања покажале дека оние кои што консумираат лута храна се помалку склони на срцеви заболувања. И сега веројатно причината за тоа е фактот што лутите пиперки го намалуваат штитното влијание на лошиот холестерол во организмот и тоа не се затоа што лутата храна помага во губењето на високот килограм или можеме да си помогнеме самите на себе да си ја средиме тежината, го намалува високиот крвен притисок, а исто така допринесува за лачење на хормонот на среќа, односно за добро расположение. А според Американската асоциација за истражување на ракот, состојката капсицин која се наоѓа во чили пиперките и лутиот црвен пипер ги уништува канцерогените и леукоцитните клетки во организмот, па затоа нели оние леукемични клетки ќе не ни се баш супер кога некој би прочитал на резултатот дека ги има. Бог да чува, би рекла. Е, затоа, ова сите што го кажав придонесува за сите оние кои што живаат во лутата пикантна храна да се радуваат, а оние кои што не, да го стават прстот на чило и да размислат дали навистина треба да се фокусираат и да се насочат некако кон лутата храна. Ако планирате да го направите првиот чекор, Аргета Ловечка е изборот за вас. Остануваме ние понатаму во друштво на канал 77. Останете вие со нас. Без адитиви, без глутен, без грижи. Аргета, а како ти најмногу ја сакаш? А за некои што подоцна се вклучија во итер на канал 77, повторувам дека секој ден од понеделник до петок, 9 до 10, се дружиме со Аргета и ве подсетуваме дека се уште трае она наградна акција, доста интересна акција на Аргета, каде што се поставува прашањето без што вашите секојдневни мигови би биле многу подобри. Еве, додека тичеше музиката, јас и колегите се разговаравме, ги разгледувавме коментарите кои што пристигнуваат во голем број, тие се навистина креативни и интересни, а ве поканувам истото да го сторите вие доколку да им се придружите практично на многу те кои што напишала, затоа што има навистина доста интересни коментари, па зошто да не го напишете и вие вашиот. Сега, ако зборувам со колегите позади стакло, тие велат дека нивниот ден би бил многу, многу, многу поубав
ако немат главоболка, нервоза, стрес, грижи. Се согласувам со нив, но велам дека мене ми е најубав денот кога ќе станам срекна, весела, расположена, полна со позитивна енергија за да можам да ја принесам на вас, слушателите, кои што секое утро редовно се будите на фреквенциите на радио мрежа канал 77. Без што вашите мигови би биле подобри, Македонија? Како се чувствувате подобро? Еве, оставајте коментари на www.argeta-base.com. Најкреативниот ќе биде награден со подарок или со награда во вредност до дури 50.000 денари.